Ние со Дарко уште во почетокот кога посакавме да имаме дете, првенствено тоа почна, детето треба да се зачне од љубов, кај нас буквално така почна приказната и желбата за дете. За кратко време сфативме дека всушност имаме проблем со забременувањето. Меѓутоа не носеше една позитивна мисла, една ведра мисла да имаме едно дете. Желбата, мислам дека и целта, не буткаа напред, одиме да имаме сила за понатаму. Првото инвитро заврши, да речам, многу трагично. Гледав на еден позитивен начин, да ги свртам сите работи, сите проблеми. Знаевме дека еден ден ќе успее. Мислам дека во ниједен момент не се опуштивме. Четвртото инвитро, всушност, почна со проблеми, да не речам така. Бевме под стрес. Бременоста беше тешка, полна со проблеми. Искрено, ја чекавме, секој ден го броевме, само да стигнеме до таа 28 недела, што на крај, за жал, не ја дочекавме. Ми кажа дека шансите се многу мали за бебето да преживе, меѓутоа нема друг избор, тоа е тоа. Многу читав, многу истражував, сакав однапред да бидам спремен за предизвиците и за проблемите кои што би можеле да настанат. Ме однеса во родилна сала. Гледав да пренесам што повеќе позитивни мисли. А Катја се роди. А јас бев во породилната сала по втор пат, овој пат со среќен крај. Ја успеав да ѕирнам кратко, едно мало модро бебенце видовме. Го слушнав незиниот плач, меѓутоа знаев дека тоа не е гаранција дека она ќе биде жива. Катја беше однесена на одел за интензивна нега во Аџибадем Систина. Сестрата ми стави алка на мојата рака и ми рече, истата алка има и ќерка ти, со истиот родилен број. Во моментот тоа значеше дека моето бебе е живо. Колку што сакав да видам, толку имав огромен страв да видам, бидејќи стварно не знаев што да очекувам и како би изгледало тоа бебенце од 830 грама и од 32 сантиметри. Многу споро поминуваат сите денови, бидејќи борбата беше многу неизвестна. Катја веќе направи еден месец во интензивната нега. Доктор Симонида дојде, ми ја соопшти веста дека дуктусот на Катја не е затворен и дека единствената опција во тој момент е хирушка интервенција. Беше огромен шок за мене. Професор доктор Сали Стаджер беше докторот кој што изврши интервенцијата на Катја. Ние, јас, Дарко и целото моје семејство станавме пред врата. Видов дека Катја е во сигурни раце. Откако излегува ни соопштија дека операцијата е успешна, наскокашме од радост, што повеќе да кажам. Уште 2,5 месеци отприлика се дуваше по таа борбата, она да научи да дише сама. Единствено, всушност, што можеш да правиш со така со своето дете кое што се наоѓа во таква ситуација, да го гледаш преку инкубаторот. Да му зборуваш, да го бодриш, да му кажуваш колку го сакаш и дека едва го чекаш моментот да си дојде дома. Следеа уште долги денови на машина. Меѓутоа, на крај сепак послуша. Научи да дише конечно сама. Првото гушкање фактички со Катја се случи на 23 април. Беше преубав момент кој што го чекав толку долго време. Најмалата килажа што Катја ја имаше во текот на целата борба беше 650 грама. Кога дојде моментот да си оди дома, Катја беше пуштена со 1 килограм и 700 грама. Чудно беше да се види Катја едноставно во друга околина, освен во интензивната нега. Уште во кола бев испаничена и се грижев константно дали детето дише. Ке си дојде Катја, супер ке биде све, ја бодрев. Константно 3 месеци, ние 24 часа дома стоевме над Катја, дежуравме, не спиевме. Знам дека има многу родители кои што се наоѓаат во иста или во некоја слична ситуација како нашата. Да бидат истрајни, да имаат позитивна мисла, и нека им даваат секојдневна подршка на своите деца, нека им искажуваат љубов. Тие се мали, а големи борци. Со доктор Лазаревски поминавме многу. Имавме многу заеднички добиени и изгубени борби. Кроз целата бременост ме водеше една позитивна мисла. Едноставно бев убеден дека овој пат ќе успееме. На крај, најважната борба ја добивме заедно. Ја добивме Катја.
Катја секој ден не радува со некој нов момент, некој нов крик. Секојдневно си се гушкаме и си ги замислувам моментите само кога стоев над инкубаторот и кога викав едва и чекам да дојдеш до мене да те гушкам. И едноставно сум радосна.